на тоа. Во разговори со претставници на меѓународната заедница, во разговори со европратеници, тие бараат Република Северна Македонија да не добие датум за почеток на преговори со Европската Унија, она што ми се мене како информации, заради тоа што преку таква една порака или таква една позитивна одлука за државата која што ја чекаме 30 години, за која што се залагаме сите, заради тоа што, тоа се наводите на ВМРО-ДПМНЕ, кои што ги користи како аргументи, тоа можело да се смета како влијание во кампањата или поддршка за СДСМ. Не, имаат доволно време да се приклучат и кон Преспанскиот договор, да се приклучат во целиот процес на интеграција на државата, нешто што го бараа граѓаните. Наместо тоа, ВМРО-ДПМНЕ избра обструкции, избра деструкција, се на штета на државата. Вам ви е кажано одамна дека во март месец нема да има датум. И сега треба да се покаже прстот, ќе добиевме датум, ама тие лошите од ВМРО толку се влијателни што во Брисел кога ќе отидат им се тресат сите и ги слушаат. Ве молам, ви благодарам за комплиментот за ВМРО-ДПМНЕ. Тоа е значаен комплимент. Дали сметате дека доколку сепак има датум, дека тоа, како што еве тврди Костадинов, би било мешање од страна на Европската Унија во самиот тек на кампања? Не мислам. Не мислам, напротив, дај Боже да добие Република Македонија датум, заради тоа што на таков начин ќе имаме еден објективен, критичен поглед од страна кој што ќе ги следи сите овие проблеми кои што ги има Република Македонија. Каде што има реален проблем, а на многу места веќе искоментиравме, ќе имаме втора опозиција, било кој да е на власт.